Денес ќе гледате. Работиме со државите да го одвратат руското влијание, рече портпаролот на Стејт департментот по извештајот дека Русија потрошила $300 милиони да се меша во други држави, меѓу кои на Балканот. Зеленски се среќава со Урсула фон дер Лајен во Киев по напредокот на украинската војска на североистокот од државата. А во исто време, рускиот претседател Путин се среќава со кинескиот колега Ши Џинпинг. Војната во Украина тема на нивниот разговор. Останете со нас. Поздрав до сите што не гледаат, јас сум Милена Ѓоргиевска. Портпаролот на Стејт департмент Нед Прајс на брифинг со новинарите не кажа кои политичари на Западен Балкан добиле пари од Русија. По извештајот дека потрошила $300 милиони во повеќе држави, меѓу кои Албанија, Босна и Црна Гора. Сепак тој кажа дека работат со овие држави да го одвратат руското влијание. Едноставно нема да зборувам со некоја конкретна земја или регион во овој контекст. Тоа е универзална грижа. Неам конкретни информации да понудам и тоа е сосема намерно. Го презедовме чекорот на изложеност, што го направивме вчера во обид да истакнеме поентата на универзалната закана, со која се соочуваат земјите ширум светот од потенцијалната и во некои случаи многу реална можност за руско мешање во нивната суверена политичка работа. Но ширум светот, вклучително и во оваа земја, Русија и руските актери се обидоа да го уништат суверенитетот на народите ширум светот, обидувајќи се да им ја одземат нивната способност да донесат суверена одлука за тоа кој управува со нив, кој ги води и кој ќе победи на нивните избори. Ние работиме со нив за да смислиме начин да го спречиме тоа мешање. Понекогаш тоа се чекори кои се јавни, без разлика дали станува збор за протерување, без разлика дали е тоа преку употреба на санкции или друго. Понекогаш тоа се случува на начин кој не е јавен. А украинскиот претседател Зеленски денес во Киев ја пречека претседателката на Европската комисија со цел зближување на економиите и луѓето, додека Украина прави напори за влез во Европската унија. Во меѓувреме пак украинската војска напредува во североистокот на државата. А како тоа се одразува врз моралот на руските војници? Во наредните неколку минути. Украина соопшти дека незините сили ги вратиле градовите и селата околу стратешкиот центар Изум како дел од големата контраофанзива против Русија на истокот на земјата. Експертите се осврнуваат на изненадувачките придобивки на Украина на теренот и брзото повлекување на Русија. Се чини дека е целосен неуспех на логистиката, стратегијата, тактиката на руската страна. Се распаѓа, нивните линии на фронтовите се уриваат, војниците заминуваат, ја оставаат својата амуниција, ги оставаат зад себе возилата, оружјето. Зачудувачки што има толку неорганизиран вид на повлекување. Изминатите неколку дена има пат на моралот меѓу руските војници, изјави за Гласот на Америка пензионираниот бригаден генерал на американската армија Питер Цвак и поранешен одбранбен аташе во Русија. Гледат аспект како русите се дезорганизирани, кога војниците ја губат својата волја за борба и тоа се чини дека се случува без разлика какви се наредбите, работите стануваат навистина лоши. Тоа го слушаме околу Керсон и во близина на Харков. Друг експерт за Гласот на Америка изјави дека успесите на бојното поле на Украина се случуваат во критична фаза во 7-месечната војна. Напредувањето на украинците е огромно. Доаѓа во време кога почнуваме да имаме уште една дебата на Западот за обезбедување поголема помош и воена поддршка. Украинскиот претседател Володимир Зеленски ја поздрави храброста на украинските војници и ја осуди Русија за возвраќање врз цивилната инфраструктура и предизвикување широко распространето прекинување на струјата во регионите Харков и Донецк. Мислам дека руското таргетирање на цивилната инфраструктура, на електроцентралите и централите е знак на очај. Кога знаете дека губите на бојното поле, тоа правите. Ниту еден разумен воен командант не би предложил користење на балистички проектили вредни $30 милиони за да предизвикате прекин на електричната мрежа на Украина на неколку часа, но токму тоа го гледаме. Се уште нема официјална руска реакција на украинското напредување на теренот, но војната карта од Руското министерство за одбрана покажа дека нејзините сили извршиле големо повлекување од регионот Харков.
Во Узбекистан пак, рускиот председател Путин се среќава со кинескиот председател Ши Џинпинг. Додека тие се обидуваат да го зајакнат партнерството, граѓаните на Тајван се подготвуваат во случај Кина да ги нападне. Овие жители на Тајпеј се подготвуваат за незамисливото. Учат како да користат завои и санираат рани на оваа обука за цивилна одбрана. Најголем дел од тајванците не веруваат дека за брзо време ќе има војна, но се поголем број се подготвуваат во случај да има. Научив како да запрам крварење и како да им помогнам на другите и на себе си. Со ситуацијата во Тајван во моментов да се има свест за подготвеност, мислам дека е важно. Тајванците се навикнати на закани од Кина, но и покрај тоа некои велат дека сега е поургентно од кога и да е порано. Ние сме демократизирани пред 30 години. Сега за нас ова е најдобар начин да си ја заштитиме тешко заработената демократија додека го одржуваме мирот. Тоа е нашата крајна цел, да го одржиме мирот додека го заштитуваме тешко заработениот стил на живот. Енок Ву ја основал Алијансата за напредок, невладина организација што ја организира оваа обука. За одвраќање на конфликт многу е важно да имаме граѓанство подготвено исто како војска што е способно и кредибилно. Овде се обидуваме да одговориме на прашањето што може секој од нас да направи за да ја помогне на заедницата и на државата. Други земаат повеќе армиски пристап. Овој курс во Тајпеј ги подготвува цивилите за урбана војна. Никој не сака војна, но ако дојде до војна, треба да сте подготвени да се борите за да ги заштитите оние што ги сакате или работите или вредностите кои ви се важни. Многу тајванци имаат некое армиско искуство, но не многу. Во моментов тајванските мажи имаат обврска од армиска обука што трае 4 месеци. Поголема обука е потребна за тајванската национална безбедност, вели поранешниот главен армиски офицер Ли Ши Мин. Многу млади ја мразат Кина, сакаат да се заштитат себе си, но не сакаат да останат во армијата. Ли предлага доброволни армиски сили да ги обучуваат тајванците за одбрана на семејствата и домовите. Тоа може да успее. Се поголем број тајванци велат дека би се бореле за одбрана на нивната земја. Други едноставно сакаат да бидат подготвени да им помогнат на соседите во случај да има војна што тие не ја сакаат. А 21 година по терористичките напади, Њујорк може да ја изгуби врската со преживеаните. Откако беше основан во 2006, музеот во спомен на жртвите од нападите на 11 септември 2001 им даде можност на илјадници преживеани да се поврзат со други и да ја надминат болката. Секој пат кога имам презентација или тура во музеот се враќам дома како излекуван. Се чувствувам подобро. Но економските последици од пандемијата на ковид беа преголеми, но 17 август музеот беше затворен. Нашите приходи доаѓаат од турите и продажбата во музеот. За жал, без посетители не можевме да ги покриеме трошоците за музеот. Коосновачката Дженифер Адамс Веб вели дека музеот имало околу 300.000 посетители годишно пред пандемијата. Вели дека во 2021 имало само 26.000 посетители. Во него беа изложени личните работи на жртвите, како ташни, кондури, документи за лична идентификација. Но она што го правеше музеот посебен, беше шансата да се сретнат преживеаните во нападите на 11 септември, кои исподелува личните искуства од тој ден. Повеќето од изложените предмети биле префрлени во музеот на Њујорк, во Олбани, се уште може да се видат онлайн. Но поддржувачите на музеот во чест на жртвите велат дека личната поврзаност меѓу посетителите и преживеаните може да се загуби за секогаш. Она што го направивме за 16 години, луѓето што ги сретнавме и со кои споделивме прегратки и солзи, ке недостасува. Изгубена можност за интеракција со историјата. Благодарам што не гледавте. Пријатно утре.